Една година пред предвиденото, Исар замени 11.000 водомери во Штип, односно во 11.000 домаќинства остави водомери на далечинско читање. На овој начин се подобри квалитетот на услугите во делот на наплатата за вода, но и можностите за манипулации и кражби од водоснабдителниот систем се сведени на минимум. Самите водомери ни нас сигнализираат, на компјутерот ни даваат, преку софтверот гледаме каде имаме кражба на вода, каде имаме обраќање на водомерите и веднаш ние ги посетуваме тие домови и им укажуваме на сите граѓани дека имаат направено нешто што не треба да го прават. Така да ни укажуваат каде има поголемо течение на вода и таму интервенираме, телефонски ги бараме граѓаните кои што имаат водомери, за да не прават поголема штета или сами одиме на лице место и интервенираме. Ова е резултат на софистицираниот начин на кој работат овие водомери. Секој водомер поседува радиомодул кој на секои 8 секунди дава радиосигнал за моменталната состојба на водомерот, за манипулирање со водомерот, доколку постои манипулација, и 24 часовно истекување на вода, доколку такво постои во системот кај корисникот. Истекувањето кое се појавувало во системите кај корисниците, старите водомери не го регистрирале, додека овие водомери го регистрираат и тоа со доста голема прецизност, која е категоризирана по европски стандарди. Со ова, потребата од работници во инкасаторската служба драстично се намалува, но ова не значи дека овие луѓе ќе останат на улица. Имавме некаде 30 вработени како инкасатори во јавното претпријатие Исар. Сега сето ова може да се работи само со четири луѓе, додека другите луѓе ќе бидат прераспределени во други работни единици каде има потреба од јавното претпријатие, бидејќи ние сме јавно претпријатие каде што има поголем број на сектори кои што ги обслужуваме. Вкупно за замена на Исар му останаа уште 500 водомери, со што целата активност ќе биде завршена. Инаку, проектот за замена на старите водомери со дигитални е реализиран со грант од 1,6 милиони евра, а комплетната услуга за граѓаните беше бесплатна.